Под клуч се најдоа сите 31 објект ширум државата на Фондот за здравствено осигурување. Вработените стапија во штрек. Граѓаните кои дојдоа да ги завршат своите обврски наидоа на затворени врати. Јас дојдов за да заверам ова за протези, мислам, за помагала. Овие тука, мислам, овие обезбедувањето, вика не работиме, штрекуваме. А за да променам осигурување, за синот не е регуларно направено. Обезбедувањето во подрачните единици ги пропушта само оние граѓани за кои согласно одлуката на синдикатот за штрек се завршуваат работните обврски. На шалтерите работи само по едно лице и тоа за пријава на малолетно лице како член на осигурување. Регулирање на осигурување за хоспитализирано лице и итни предмети за лекување во странство, а непречено ќе работат и лекарските комисии кои ги продолжуваат боледувањата. Од синдикатот децидни, нема да дозволиме намалување на платите за 21%, дури и по цена истите да не ги земеме. За време на штрајкот, рецепти и упати ќе има, но плати во јавното здравство, исплати на боледување и породилно нема да има. Да не се мачат воопшто да доаѓаат за барање за рехабилитација, барање за ортопедски помагала, заверка на ортопедски помагала, значи барањата за надоместна породилно, барањата за надоместна исплата на боледување, понатаму барањата за осигурување во странство за двојазичните образци. Наредете владата, наредете управниот одбор, Министерството за финансии, да си ја земат математиката во раце, да донесат одлука со која што ќе ги заштитиме платите. Доколку не се донесе ваква одлука, да знаете дека вработените се толку револтирани да штрајкот нема да престане дури и по цена да не земат плата. Од синдикатот испратиле и допис до владата со барање на следната владина седница да се разгледа нивниот проблем и да се донесе нова одлука со која ќе нема одложување на вредноста на бодот до 2025 година како што предходно побараа од финансии. Од фондот со поддршка до вработените, институцијата велат ќе функционира согласно одлуките на синдикатот.